Evet Deneska, osmi, 10. oktober 2023. godina. Spolaj se na sveta petka, ovo sne tuga kanja, donesovne grozje za manastirot, da imat manastirsko vino za site posetiteli. Neka Bog, Isus Hristos, Majka Bogorodica, Света Петка и сите светци ни поможе, ни дај здравје, љубов и многу дечина. Амин. Ево и се буринава се, ги малку зачистиме и после ќе почнеме со мелење. Ево го просторот, тука е, да ни поможи. Амин. Денеска Зоки Тановски со невеста да му поможи се венча овде, али да дај Господ до година да преме крштек и за близначи на исто кој брат му што имат. Да му дајте Господ, а ја су близнак, и ја, ајде ти. Да ни поможи на сите, да му дајте Господ здраве и на попчево што дојде, ни го благослови виното што го редиме, све за убо само дае. А, так. Амин. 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 Да се свети името Твое, да биде царството Твое, да биде волята Твоја како на небото, така и на земјата. Лебо од наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како што им ги проштеваме и ние на нашите должници, не мога дубајнем искушение на избавене од лукавија. Слава на Отец, Оти Синот и Свети Дух, се и секојаше во вечни векови. Амин. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Христе Боже наш, благослови го јадењето и пиењето на Твоите чеда во овој дом и умножи го во целиот Твој свет. Зашто си свет сега и секојаше и во вечни векови. Амин. За многу години. Така, за убава се пиет виното што го стави в не. Господ здрави убајна на здраве јадењето да ние. Амин. Ево денеска 8.10.2023 година го збираме грозјево во манастирот Света Петка од Лозниците и ќе редиме вино, а потоа ќе вариме и ќе препекваме ракија. Да ни поможи на сите кои што помагат и на тие што не дојда да му поможат. Господ здрави убајна да ни дават на сите. Амин. Ево да поможит, почвиме со мелење на грозјето во манастиров Света Петка. Да ви дај Господ здравје и убајна на сите што помагат и на тие што не помагат. Ево го. Ајде, дурвете. Ајде. Ето бе на столот за Стојана, на столот гледајте го. Ето, браво Илија, браво, браво, ето. Ајде на помош. Господ здравје убајна со здравје да се пиет за венчавки, за крштенки, за свадби да се пиет. Амин. Свети Боже, свети крепи, свети бесплатни помилуй, свети Боже, свети крепи, свети бесплатни помилуй, свети Боже, свети крепи, свети бесплатни помилуй, слава на Отец, Оти Синот и Свети Дух, и секојаш во вечни векови. Амин. Пресвета Тројца, помилуй ни Господе, чисти ги нашите гревови, Владико, прости ги нашите беззаконија, свети посети и цели ги нашите слабости, заради името Твое, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава на Отец, Оти Синот и Свети Дух, и секојаш во вечни векови. Амин. Отче наш кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волята Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебо наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, кои што ги опроштиваме и ние на нашите должници, не воведувај ни во искушение, но избави нас од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, се и секогаш во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа. Господи Боже наш, кој си благ и човеколюбив, и си ни го дал лозовиот плод за наслада и храна наша. Благослови го и ова ново вино и дај на, оние што со вера во Тебе ќе пијат од него, да им биде за здравје и радосно, не и за опивање и срамни работи, зашто Ти си кој благословуваш и осветуваш се и затоа го прославуваме Твоето пресвето име на Отецот и Синот и Светиот Дух, се и секојаш и во вечни векови. Амин. Премудрост Христос, вистинскиот Бог наш, кој воскресна мртвите, помолитвите на Света Пречиста Мајка, на Светите Славни и секвални апостоли, помолитвите на Света Параскева Римскачи, помен го празнуваме на Светите Праведни, Богоци, Јоаким, Јоан, не сите свети, не помилуй да не спаси, по добри човек, любец. Амин. Помолитвите на Свети Проци наши, Господи Исусе Христо, Боже наш, помилуй ни. Амин. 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 Ам